Здруженијето на пензионери од Тетово денес беше домаќин на 21-та пензионерска ревија на песни, музика и игри. На големата сцена во Тетовскиот центар за култура Илјо Антески Смок настапија членови на пензионерски здруженија од скопските општини Ѓорче Петров, Шуто Ризари, Бутел, како и пензионери од Тетово. Присутните имаа можност да уживаат во мултиетничка манифестација исполнета со богата културно-уметничка програма. Како организатор на манифестацијата се јавува Сојузот на здруженија на пензионери на Македонија. Регионалните ревии на песна, музика и игри се врв на пензионерското организирање и пензионерите во својата мисија ја имат задачата да го зачуват нашиот национален фолклор и денеска на оваа сцена во Тетово неколку здруженија ќе покажат што ни припремиле, а секако дека тука ќе има песна, ќе има оро, ќе има убави носија, бидејќи знаете, фолклорот е синтеза од повеќе работи. Не е само орото и песната, тука е и обичајот, тука се и поговорките, тука се и анегдотите, тука се и носите. Кога станува збор за носите, јас предпочитам да кажам дека ние пензионерите не сакаме нашите носи да стојат во темните сандаци или во витрините на музеите, туку сакаме да ги носат нашите пензионерки. Токму заради негувањето и практикувањето на овие регионални ревии на песна, музика и игри, а кои што ревии се кронисуваат и со одржување на републичка ревија на песна, музика и игри, бидејќи од овие 8 региони ќе се избера 25 најдобри здруженија кои ќе се најдат, односно ќе се најдат свое место и значење на републичката манифестација, ова културна голема манифестација. И благодарение на овие манифестации, да се повторам, Сојузот на здруженија на пензионерите на Македонија се стекна со статусот јавен интерес, токму заради зачувување на фолклорот, кој што е многу битен за нас, бидејќи тука несомнено се вклучува и одржување и зачувување на нашиот идентитет. Ваквите манифестации се одлична можност за меѓусебна дружба на пензионерите, како и размена на мислења и искуства, посочи председателот на Здруженијето на пензионери на Тетово Силвер Мемети. Годинава ни дадена довербата на нас да го организираме ревијалната фолклорна настап за да можеме едноставно да ги собереме пензионерите и ова манифестација ревијална има и своји вредности. Првата вредност е запознавање на пензионерите меѓу себе. Втората е дружење на пензионерите. Третата е размена на мислење и искуства за било какви работи. Значи, има и други позитивни работи за организирање на средбата на фолклорната ревија, која е 21 поред. Сите учесници на денешната ревија се потрудија да презентираат квалитетни изведби. Сите добија благодарници, а најдобрите ќе земат учество на републичката пензионерска ревија на песни, музика и игри која што ќе се одржи во Скопје.